Неодамна во нашата утринска програма Добро утро секое утро, кога исто така зборувавме за аерозагадувањето, имавме гостување во нашето студио во кое што зборувавме за една македонска иновација, се работи за нов апарат кој што го детектира нивото на загаденост, но и најблиските загадувачи на воздухот. При тогашниот разговор го немавме апаратот да ви го презентираме тука во студиото, но истиот веќе се користи во некои општини. Како што најавив предходно, колешката Кристина Алексиевска е на територија на општина Гјорче Петров, општина која што веќе има пракса и искуство со користење на ова македонска иновација. Па, Кристина, да ти посакам добро утро на тебе и на твоите соговорници во следниве минути. Токму од вашиот разговор ќе дознаеме малку повеќе за ова иновација, но и за начинот како функционира, се надевам, и како изгледа. Добро утро, Ирена. Добро утро и на гледачите на Алфа телевизија и на утринската емисија. Добро утро, секое утро. За жал и утринава се разбудивме во чати, во смоки. Изминативе два дена можам да забележам дека загадувањето е навистина на едно многу високо ниво. Се чини дека допрва се уште ке се бориме со загадениот воздух, но ова не е нова тема. Знаеме дека сите изминати години се соочуваме со истиот проблем. На сета среќа постојат луѓе кои што работат на иновации, кои што развиваат нешто со што би можело да се помогне и да се придонесе, барем да се детектираат загадувачите, како што и ти спомена во најавата. Токму вака создадениот уред од компанијата Информ, ќе го презентираме уште еднаш во нашата утринска емисија, овој пат во реално време, со реални активности. Моја денешна соговорничка првенствено би ја најавила Виолета Николова, директор за иновации во Информ. Добро утро, секое утро и на вас. Сиете уште еднаш чисто, за да ги подсетиме гледачите како функционира уредот и кој е бенефитот од него. Добро утро. Благодарно за соработката на Алфа телевизија. Добро утро за гледачите на Алфа телевизија кои будно следат што се случува со загадувањето. Тука сме еве, како што кажавме, на самото место во општина Гјорче Петров, со која имаме извонредна соработка и со која поминавме две недели на интензивно снимање на теренот, истражување и собирање податоци за нивото на загаденост во општината. Со овој уред, значи ова е еден од уредите, мобилниот уред кој што инспекторите од одделот на животна средина во општината излегува на терен, ги зема соодветните податоци и детектира еден вид на тип и вид на загадувач. Овој уред самиот како себе сега можеме да видиме, значи ги детектира шесте параметри клучни за загадувањето. Зошто е битно? Битно е за да се открие изворот и типот на загадување. Нели, мораме од некаде да почнеме доколку сакаме сериозно и долгорочно да се справиме со загадувањето. Општината е една од првите општини со која сериозно потпишавме меморандум, со која што имаме сериозни планови за понатамашна соработка. Со цел, како уред и како систем, е наменет пред се за инспекцијските служби, ресорните министерства и општини, со кој што ќе им се помогне на инспекцијските служби како алат во нивните раце да го точно детектираат типот и изворот на загадување. Значи, почнуваме базично, доколку нешто се констатира на терен, веднаш е полесно да се донесат и соодветни мерки. Нема да биде само носење на паушални мерки, колку нешто да се работи. Самиот уред во реално време ги собира податоците, истите ги става на клауд, значи во реално време кој што се сочувуваат таму и со кој што може да се прават понатамашни анализи. Зошто? Затоа што така самите надлежни институции ќе можат да видат со кој тип на загадување, фреквенција на загаденост, од кои причинители и така натаму, за носење на конкретни и релевантни мерки. Тоа е многу битно. Значи да не се носи само мерка, колку да се донесе мерка. Така, кога веќе сме и во реално време и го имаме уредот тука со нас, може и да прочитаме што моментално покажува со оглед на тоа дека општина Гјорче Петров е една од помалку загадените општини, но што вели уредот ова утро? Па да, многу едноставно, само на што е фактички, може да се види дека загадувањето е високо, но не е толку алармантно. Значи, може да се види PM частичките 2,5 се малку повисоки,
груба, значи е сега потребни се понатамошни анализи да се види типот, бидејќи тука сме сега ние на една локација каде што има многу сообраќај, каде што веќе сообраќајот е една од може најглавните причини за кривање на таа прашина. Сепак еве мериме, значи PM2.5, PM10, сулфур диоксид, јаглерод диоксид, јаглерод моноксид, јасо. Температура и влажност, моментална температура 16 степени. Општина Гјорче Петров, велам добро утро и за Иван Марковски, советник за животна средина во Општина Гјорче Петров, една од првите општини која што го презема уредот и која што почна да го користи во изминативе две недели. Па би сакала да ви прашам какви се вашите нели активности кои што се случија во овие две недели и каков е бенефитот од користењето на уредот во општината. Добро утро од мене. Се надевам дека со вакви иновативни уреди секое утро ќе ни стане уште по-добро, буквално добро во иднина. Општина Гјорче Петров и администрацијата на Општина Гјорче Петров, начело со градоначалникот Александар Нумовски, како главен приоритет кој стави заштитата на животната средина и овозможувањето чист воздух и здрава животна средина за нашите сограѓани. Во изминатиот период, како што каже и Виолета, направивме тестирање на уредот, еден фиксен уред, кој што го поставивме близко до станицата за мерење на чистиот воздух поставен од Министерство за животна средина, со што би направиле подобра компаративна анализа на самите податоци. Исто така, со мобилниот мерен уред, овластениот инспектор за животна средина посети неколку локации. Мене ми е жал што утрово од оправдани причини тој не може да биде тука и да даде своите импресии од самиот уред. Од она што во разговор помеѓу нас ми го кажа дека се работи за одличен уред кој што дава индикации за потенцијалните загадувачи. Од каде што со тие податоци тој понатаму, дали тој согласно своите надлежности или повисоките институции ќе може да преземат мерки за казнување на загадувачите. Што имате досега детектирано? Ете во општината Гјорче Петров, кои се во практика најголемите загадувачи според податоците и од овој уред и од уредот на Министерството за животна средина? Во оваа прилика би се воздржал со такви информации. Сепак се уште останува на експертскиот тим да ги анализира сите добиени податоци, да направи контролни тестови на самите локации каде што има индикација дека постои некој загадувач, па дури потоа би излегле со официјални информации. Како советник за животна средина, неминовно е да не ве прашам какви мерки и активности понатака треба да се презема за да се намали загадувањето со оглед на тоа дека не чека уште една сезона која што градот Скопје и Скопјани ќе се борат со ваквите утра кои што за жал се под магла. Така. Ние како тим за животна средина, заедно со мојот раководител Саша Максимовски, постојано на сите состаноци со од Министерство за животна средина и со колегите од останатите општини предложуваме најразлични мерки, како што е на пример забрана за продажба на одредно дрво до 20 јули, нели, да оставиме период да се исуши тоа дрво, забрана за продажба на јаглен за грејење, понатаму промовирање на уреди за топловодно грејење, зголемување на мрежата за топловодно грејење. Тоа мислиме дека е единствен начин за да можеме да стигнеме до ниво за чист воздух и конечно нашите деца нели да живеат во здрава животна средина. Виолета, практиката во општина Гјорче Петров се чини по разговорот со Марковски дека навистина дава резултати и бенефиции, успеваат да детектираат делот загадувачите. Кажете ми, дали уредот е можеби понуден во град Скопје и во останатите општини? Имате ли најави дека ќе се биде преземен од другите општини? Ние како компанија до сега вложивме се што е во наша моќ да развиеме производ кој што е комплетно развиен од самата идеја и нацрт заедно со електрофакултет, значи со академска институција, со која работиме и создаваме и центар за калибрација и акредитирана лабораторија, бидејќи многу е битно податоците кои што ние ги извадиме да бидат релевантни, точни
значи од акредитиран инструмент, од акредитирана лабораторија, калибриран инструмент кој што точно ќе ги даде прецизно и точно ќе даде податок на кој што може да се базира и понатаму да било која институција соодветно да постапува. Ели, со зборуваме и целта ни е постигнување на точни податоци. Таа фаза ја завршивме. Морам да напоменам дека во самата развој на овој производ дел учествуваше фондот за иновации и технолошки развој. Голема благодарност за истото. Создадовме производ, создадовме систем, платформата е создадена, значи клауд платформата, комплетно сето тоа функционира. И сега сме во фаза на посета на повеќе општини, веќе сме во преговори со повеќе општини. Има голем интерес со град Скопје, со инспектор, со службите, со службата, значи со скоро се видовме, имавме работни состаноци со сите градски инспектори за животна средина, каде што нивниот импут секако беше взимен предвид во однос на тоа што им е потребно како инспекцијски служби. Ние сме многу благодарни за тоа. Понатака, јас мислам, заедно нели сите чинители, како што многу пати кажувам, со заеднички залагања резултатите ќе дојдат. Не можеме да очекуваме резултати преку ноќ, нели? Кога поставуваме систем кој што ќе направи основата за носење на сериозна стратегија и правилна стратегија, тогаш краткорочно, па и подолгорочно резултатите ќе бидат видливи и успешни. Јас ќе ви се заблагодарам и на двајцата за одвоеното време. Ќе ви посакам успешна работа и успешен работен ден. И на вас, драги гледачи, исто така, ќе ви посакам да имате успешен и убав работен ден. Се надевам дека во брзо време сепак ќе успееме да се избориме на некој начин со загадувањето, иако тоа е, за жал, дел од секое наше утро и секоја наша вечер во последниот период. Од Општина Гјорче Петров би ве поздравила, би ве посакала уште еднаш пријатен ден. Ирена, доколку немаш дополнителни прашања, тоа е тоа од мене. Да, немам дополнителни прашања. Единствено благодарност до тебе и до твоите соговорници. Кристина, ете, како што кажа, се надеваме дека ќе успеваме барем малку да делуваме да го решиме проблемот со аерозагадувањето, кој што, за жал, влијае на здравјето на сите нас. Јас најавив предходно.